Струмица останува и неделава со најмногу заболени од сезонски грип на територија на цела држава. 828 е бројката која достигна врв. Со 632 позади нас е Гостивар, а дури потоа со 630 пациенти има во Скопје. Болниците се преполни, а училиштата полупразни. Ова го потврдуваат и од управите на училиштата. Специјалистите пак апелираат до граѓаните, доколку имаат полесна симптоматологија, да се лекуваат во домашни услови со чаеви, овошје и одмор, додека пак оние кои веќе имаат кашлица, зголемена телесна температура, да се јават кај лекар. Се чувствува и во нашите амбуланти, пошто има пациенти кои што покрај основната болест за која што доаѓаат, имаат и некои се и со симптоми на грип, покачена температура, болки во сите зглобови, малаксаност, кашлица, сува кашлица. И како совет, обично ги советуваме таквите пациенти, значи, да се изолираат, да земат повеќе течности, да земат витамин С, да земат антипиретици за покачената телесна температура, да седат дома, да пијат чаеви, значи течности повеќе. Тоа се основните симптоми кои, мислам, што ги советуваме, ако веќе, мислам, фебрицираат, имаат покачена температура повеќе денови, тогаш треба да се направи и ако треба рентген на бели дробови, бидејќи може како компликација да се јави и бронхопневмонија. Се очекува пораст на активноста на вирусот и достигнување на пик на сезоната на грип во текот на следните недели, се наведува во извештајот од Институтот за јавно здравје.